Ајде, домаќине, да го испиеме кафево и да тргнуваш. Оти долг пат те чека. Овој пат не ми се гледа толку долг патот. Ми, оти не си, нема да бидам сам. Знам дека не си сам. Ама кај го најде оној најдобре? Никогаш не сте биле пријатели. А сите го знаеме каков е. Скржав, циција. Ни за муабет правење не го бива. Не па за нешто друго. Жено, човекот ти е како нешто што има кора од озгора. Не можеш да знаеш каков е, што е, добар ли е лош, дури не го видиш однатре. Како лубеница. Ќе земеш, ќе донесеш, и дури не ја исечеш, дури не отвориш, не знаеш дали е сладка или кисела. Така и со човекот. Не знаеш дали е добар или лош, дури не го видиш однатре каков е. Така отвориш. Најдо го знаеме цел живот. И однатре, и однадвор. Абе, сега кога разговаравме за Патов, не ми се види дека е лош човек. Добар човек е. Ами да е лош. Што ќе ми фали? Што штета ќе ми направи? Ќе си имам со кого да разговарам по пат. И патот ќе ми биде и поубав, и пократок. Ај ќе видиме. Туку ајде, домаќине, станувај да те приготвам. Оти оној го знаеме каков е. Сигурно веќе е излезен на патот. Ајде. Ајде. Ај малку, придржи ми ова. Чекај, чекај малку. Оф, сум се... Така. Добре. Чекај друго. Ај. Мори, жена, ај. Шо би праве аз без тебе. Чекај. Торбата, сведењето. Парите ги зедов. И... Тоа. Тоа е. Толку. Ајде. Ајде, збоку. Их, вредно мати. Ајде. Ајде, жено, давај ја таа торбата, да тргнаме чекнеш, шо не е убаво да ме чека човек. Да ти дотурам уште малку од јадењето. Долг е патот, а попат нема каде да купиш. Не треба бе, колку е, толку е. Ајде, не одам сам со другаро да безбери неговата торба ќе биде полна. Знаеш каков е растери куќа? Да, да. Не само што дава, току и фрла. Ти на тоа увоз пиеш. Дека е некој друг за тебе ке нос. Оди да не спием, моли. И знаеш самата дека е недомаќин. Ај, па ако е недомаќин, зошто одиш со него? Токму затоа. Ај со здравје. Ај со здравје. Ајде. Ајде, остани ми со здравје. За мене не бери гајде. Ајде. Со здравје по патот. Ој, најдо да не се влечки. Ке дојде, ке даје. Ха, еве го. Да не ме чекаше многу. Не, не, ја сега само што дојдов. Знаеш, жена ставила нешто за јадење во торбава. Так. Гледам малку е, па стави ова, стави она и така. Сега само што дојдов. Она моја на бе. Абе, ставала, ставала, не можам торбата да ја крам. Па извади, ова, извади, она затоа се забавим. Е, да, добро, тука, што кепеш, туку. Туку, слушай се, ајде да трнеме побргу. Да стигнеме таму арно и убо да се вратиме. Убо велиш, ајде со Господ напред. Да трниме, да си ја завршиме работата така како што треба. Ајде.
Туку најде нешто, видиш, работава ќе тараме секој сам по сам со късметот, или? Шо, заедно? Абе, прво да стигнеме таму, па ќе видиме после. Ако е арно да бидеме башка, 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 башка. Ако е пубо да бидеме заедно, заедно ќе бидеме. Убави, Здраво живо достана. Здраво живо најденец. Го испрати? Го испрати. А ти? И јас го испрати. Нека име со лесно патот. Само се мислам, дали ќе се погодат? Го знаеш оној мојот каков е. Стиснат Бог да чува. Абе го знам. И јас истото му го велев на мојон. Амај, полесно им е. Двајца се, полесно ќе им врви патот. Е така, права си, полесно ќе одат по патот, така. Туку, ај да поидеме кај мене на кафе. А, не, ќе одиме кај мене на кафе. Е, кај најде на единице кај тебе денес да одиме на кафе? Денес кај мене, утре кај тебе. Да не пукниш ме, Кандиса. Ајде, денес кај тебе, утре кај мене. Ајде да одиме. Поминавме, а ти кажам право, ич не ми се иде толку. Али ќе пладне да се. Ова е, она е, се замоабетивме, а времето си врви, а и патот си помина. Туку најдене, ова дожденце во изгледа нема да прекине. Да се позаскриеме ние во ова превниче одека, ќе седнеме малку, ќе се одмориме, ќе каснеме, вода ќе се напиеме, а? Велиш, а? Да. Ајде, ајде. Ајде, тргай. Ајде. Туку... Да ти кажам право, да седнеме, да се одмориме, ама мене не ми се јаде. Што така, бе, најдене? Јас пред тргање многу во се накркав. Абе. Се устане ми се отвара. Малку ќе каснеме. Ти са, ти ако сакаш... Душа да заиме. Јас ќе каснам, јас. Ека, да. Ај, ја чекам. Ајде, ала тут. Така. Да не забориш. Не, како ќе заборам. Ајде. Ма, јас морам да каснам. Ајде. Ако да, ако. И ти касни малку де пак шо. Абе, ти лепо, не. Ајде, чекај да видам она моја што ставила во торба. Ај. Ова е тешка торба. Душа ми извај. Ај, фати маце. Фати до подпасти. Е, така. Е, така. Ајде, идам се. А, лепши измеси лубо. Ај, пиперки. Ножот. Чекај ја. Јајца, барени. Само едно? Има. Уште кој има таму. Дали ти е малко? Не. Патлиџан. Тоа шо е? Сланина, бе. Чекај. Види, сарми ми ставила. Ама не, овие ќе оставиме за вечера. Ајде така. Абе, сигурно не киш да касниш малку, а? Не, тебе ти реков, не, уста не ми се отвора, бе, пред трагање се преадов, мислам. Ајде, се жаде. Касни малку не ми се јаде самак, а? Абе се, кој те претура са по торба за 2-3 залага, а? Абе, од ова ќе јадеме од мојот тама ни стајано. Видиш, а? Осле тоа ето, дажи. Абе, атеро ти е голем, да. Не ми се јаде сам, бе, не ричи, не су мучени сам. Дај тоа лепче, дај тоа. Лепче сакаш? Лепче, ма се. Бојдам. Па ти женче сакаш малку? А? И не. Пипер када не сакаш? А, пипер, да. Но.
Но да ти ја. Како станичева? Мас, ново. А ова домачинката твоја многу знае овака да приготвуваме. Она мојата ти кажа право. Иш не ја бива. Иш не. Ова мојата на вистина ти да ти кажам право. Да бива, ново. Тек. Може јајце, јајце. Јајце не сакаш. Дај јајце, помоја, помоја. Е, ова само не ја била моја на. Не ми ги лупи јајцева. Ми ја остава лака цели. Моја ва не знаје да го свари. Добре. Добре. Чека, нава погледнат. Дай ми го помалат. Абе, чешеш јајце, ама ако не го свадиш како треба, не го е, не. И во тоа си има мали фете. Да, да. Не ми чеши мако. Лепо е. Чесни. Дежи лепче. Чесни ти? Има, има. Тал господ. Не зедовме винце малко. А? Увак ќе малко винце со. Не тоа заборава. Не оди вино са. Море оди како не оди туку. Не ми дава да пијам многу. Оди? Куќе почнем потешко заптирам после. Ја па иш. Не сум јас по вино. Не. Што така? Ја само на слава. Така, чашка, две. На здрави да ти е, пријателе. Да не сакаш уште малку? Здрави да имаш, пријателе. Сега са, ќе стануваме или ќе поседим уше малку? Море, доста е јадење и седење. Ајде да одиме по Воргу. Тамо да стигнеме во таа куќата, што е празно. От едно ќе не фати, да имаме кај да преспиеме на кога. Ајде да се приберима. Адно велиш, да стигнеме со времеот и ако не стигнеме, ќе треба под отворено небо да спиеме. Ќе замрзниме. Море, тешка торба. Опа! Ми го взеда ото? Ете пиво. Да се запиши. Абе, пријателе, многу во се надам. Абе, рацете да и цутат на твојата домачинка. А ти сад ми, бе, се топат в уста. Добра е, добра е. Доку, мојата торба се испразна. И зедовме све што имаме. А вал да ни е. Тук нямам гајле. Ти касни ми от твојата, не? Треба да одиме тамо сега во таа големата плевна. Тамо ќе седниме, ќе се одмориме, ќе се најадеме од твоето што има. А други ден пак, ќе одиме во тој анот. Го знаеш анот тамо? Тамо ќе седниме и ќе се знајадеме како луѓе. А? Ќе се закркаме. Арно велиш, пријателе. Ајде да трнеме порано, зашо уште едно преспивање не чека. Убави.
Ми олесна сега. Разна торбава. Нема да одам, ке летам. Да, да, прибери го. Ајде, прибери. Но, што работа ни завршила? Јас лово спијам. Ти како? Абе како? Не да се жалама, мај. Малце ми хрчеше, ама... Ние застав кон топ да ти кажа право. Дајде, напијам. Добро е. Се гледа некој спија тука, ама и позачистиле малку. Минатиот пат кога спиев овде, повеќе чистив од колку што спиев. Хајде влегувај. Опа. Јас, пријателе, еве овде. Овде ќе си легнам и ќе заспијам одма, нозе не ме држат поиќе. Абе, најде не, нема малку да подкаснеме, малку ја да вечераме. Ми се јаде, ми се плаче, да ти кажам право. Не можам да заспијам ако не јадам. Абе, шо? Јас поиште сум гладен. Не. А и тормата ми е празна, ти кажам право. Тоа шо имав троја јадење, попат го мезнав. Нема ништо. Слушай, ти ако си гладен толку, напиш се троја вода, ќе ти помина. Пие вода, најде не, си знапи вода, туку... Се си има своје место, водата за вода, јадењето за јадење. Така е, така. Туку да одам, јас таму има една напуштена воденица. Да си присоберам малку брашно, да си запалам огинче и да си сварам кашичка. Е, така. Абе, види се, пријателе. Спитни, најдам. Абе, ти праиш што ќе праиш. Јас себе ги затварам очите и заспивам. Ај. Да си заспиеш, не, да си заспиеш. Ти за мене, ај да си къснам јас троја од мојево. Како не се, че сум дал од мојево јадење. Тој ако толку многу му сјади, шо не си взема твоја појче. Како сако му дам, ке нема за мене. Да, туку да јадам јас побргу, да не се врати. Ако се врати, ќе ме... Види како јадам, срамота. Рубо шо и текла, но на жена ми пати жена ми хле. Ајде па. Да се легнем са, да заспием. А после... Па ќе се прикрстам. Ајде. Ајде така. Сестри, да ви кажам што сум узнала денес. Кажи, кажи, сестрица. Од кога не се ни кажало нешто убаво? Во местото каде што живеам, во првото село од тука, живе еден сиромав човек. Колар прави, поправа, работи, ама денот не може да го помине. Толкава сиромаштија, што дечињата не можат леб да му се најадат. Како да му кажам, како да му покажам, дека во неговиот двор, под големото дрво, има закопано големо богатство. Секој ден стапнува врз него, а не знае дека тука му е среќата. Е,
А како јас да се престорам во човек и да му кажам? Знаеш дека такви нешта ниту смееме, ниту можеме да правиме. Не обидувај се. Знам. Само жал ми е за човекот. И јас имам нешто да ви кажам, сестри. Денес цел ден одев по едни двајца пријатели. Едниот со една широка душа, а бред цело јадење што го носеше го подели со пријателот. А тој, еден стиснат, еден скржав, цело време чекаше да си замине пријателот, за да си го извади јадењето од торбата и сам да си го изеде. Седна да јаде, а јас дојдов овде, зашто не можев повеќе да го гледам, не можев да издржам. Сестри, сега да си одиме. Уште малку ќе се раздени. А утре, пак да се најдеме тука и да си поприкажем. Се разденува! Се разденува! Рече само вилата, во најблиското село да го најдам, да најдам коварот и се да му кажам. А овој мојов скржавец, нека спие, нека хрчи. Тука. А? Да си жив и здрав, пријателе. Тука биде. Не ми се веруваше, пријателе. Ама пуста сиромаштија ме натера да копам. Копам и си велам овој мајтап си игра со мене. Ме најде на мојата сиромаштија и се подигрува со мене како со дете. А како досна за оваа работа? И да ти кажам, нема да ми веруваш, току еве да си ги земиш и заарно да си ги трошиш. А не, пријателе. Јас не можам да ги земам ако не ги поделам со тебе. Ти ги најде и ме спаси од сиромаштијата. Пријателе, има и за тебе, има и за мене. А можеш и сам да ги земеш. И да не ми кажеш. Така е? Така е, ама никако. Јас, како ти речам, и една пара да ти земам, ќе ми се чини дека е колната, да знаеш. Не, пријателе, и мене ќе ми се чини секоја пара дека е колната, ако не ја споделам со тебе. Затоа, има и за тебе и за мене. Сега,
ќе се качиме горе кај мене и ќе ги поделиме братски. И од сега ќе ти имам повеќе од брат. Ако не може поинаку, ајде така нека биде. Ајде да влезем. Ајде. Ајде. Се раздрнил. Кај, пријателе? Пријателе! Абе, кај си? Еј, абе, го нема, бе. А? Ајде да го побарам. Пријателе! Митко! О, Митко! Пријателе! Ај, мајката, кај загина, бе. Цел ден го барам. Ни воденица најдов, ни него го најдов. А може и поарна, бе. Барем така нема да го делам јадењето со него. Туку, да ја побарам јас и да најдам воденицата, да влезам натре, Белким ке дојде пријателот. А? Ајде. Ајде, сестри, кажувајте што видовте и што направивте денес. Јас? Ништо. Денот ми помина како да не го било. Малку овде, малку онде, отиде денот. Сакав да и направам на една белја со момчето. Ама да ви кажам право, ме примрзе. Се чини дека денес денот е таков. Да ви кажам право, и јас ништо не направив. Ајде да видиме утре што не чека. А мене, право да ви кажам, ме снајде белја. Каква? Каква? Се сеќавате на сиромавиот колар и златото под дрвото? Е, сношти ни кажуваше за него. Да не умрел. А златото? Не е умрен. Сега е богат. Некој му кажал. И со тој некој, заедно го ископале богатството и си го поделиле. А како разбрале? Кој им кажал? Може би му кажал некој што те слушнал кога ни кажуваше. А може тој некој и сега е тука и чека да слушне за некое друго богатство. Ајде да пребараме. Еве го. Еве го. Земајте, сестри, што ќе најдете. И удрете по него. Рупат! Нема да му текне да влезе овде. Олеле, како ви кажа? Олеле! И така, жено, тој скржавецот ме направи богат. Не сакаше да ми даде од неговото јадење, и јас тргна да си барам брашно, да си направам каша, нешто да каснам и крко на цревата. И на место брашно најдов богатство. А велиш, него не го најде, а? Не. Го остави? Го барав секаде. Ваму, таму, викав, го барав. Никаде не може да го најдам. И видов, не видов, си се ратив дома. Арно си направил домаќин. Арно. Туку, да појдам јас да ја прашам на единица, а? Да одиш. Да одиш, да им кажиш на луѓето, знаеш какви се, може да речат се што е, може да речат дека нешто лошо сум направил. Не дај Боже. Достал! Ој, достано, дома ли си?
Onaj didice! Ela, ela, poveli! Doma li ti je domaćino, dostano? Doma mi je, dojde, ajde! Dojde, a? Ela. Poveli. Aren li si? Aren su dvije nedeljice, zašto prašivaš? Aren, da, Aren. A onoj moj on si dojde doma i spotepan, pomodren od glava do petici. Što zboruvaš? Mi kažuva za nekakvi samovili, duhovi, kako da se mrdnalo dumot, a zašto i kako ste se razdelile, ne saka da mi kaže. E, ne saka da ti kaže, nedeljice. Nije. O ti se srami od skržavosta svoja, ete za toa. Aj, što zboruvaš? Da. E pa, kaži što stanalo da ne go imam za netokmu, a? Muri, jas ne znam što stanalo. Evo, vaka biš. Neli, utrina trta mrtne na pat. Eka, i se ode tu ljubovo po pat. Moja be, o, malka se smeje. I tako, paški mali. I...